Поздрав до сите бушави глави. Семејство е мајка, татко, сестра и дете. Може да има и баба и дедо. Членовите од семејството живеат заедно. Децата се во една соба, родителите се во друга соба. Семејство е тие што не родиле и тие што живеат со нас. Братучетки и братучеди не се наше семејство. Тие треба да се заштитуваат и да внимаваат едни на други. Да се почитуваат, да се сложуваат, да се сакаат и да бидат среќни. Кога едниот член е болен, другите се грижат за него. Бушави глави! Има потесно и пошироко семејство. Во потесно спаѓаат оние што живеат со нас. Моето семејство учествува четири. Мама, тато, сестра и јас. Сите братучеди, тетки, чичковци се пошироко семејство, а оние што живеат со нас се нашето потесно семејство. Најглавен во семејството е таткото. Семејството го сочинуваат таткото, мајката, сестрата, бабата и дедото. Семејство е за мене, поред здравјето и поред времето, можеби највредна ствар што ја поседуваме. Значи, семејството е нешто како смисла на живот за мене, нешто што трае, нешто што ќе остане секогаш, нешто што не губи вредност и нешто кое треба сите да го цениме и би требало да ни е цел некако во животот, да не само да си го почитуваме своето семејство, него и да создадеме свое семејство, така да сѐ е трајно, но семејството секогаш ќе опстане, така да. Да пеам како оперски пеат. Треба да пеам, да се спремам. Чекај, она како беше? Мана, о соле, о соле мио. Моја лична порака до сите дечиња. Живееме во едно време со многу технологија, каде што и нашите родители многу често знаат, дали несвесно, да не поврзат со некоја технологија која во суштина ни го зема времето да се поврземе со природата. Ставете ги таблетите и телефоните на страна. Не е тоа сѐ. Викаат дека телефоните не споија нас луѓето, меѓутоа не оддалечија многу повеќе. Затоа договорете се со вашите другари да ги оставите телефоните дома и едноставно да излезете надвор и да се поврзете со природата, како некогаш што сум го направил тоа јас, кога не постоеле телефоните. Тоа е права авантура, тоа е правиот живот. Не го кажувам ова само така. Пробајте да размислите за тоа, затоа што тоа е нешто многу битно. Природата е тука за да се поврземе со неа. Тоа е мојата главна порака до сите вас. Бушави глави.